Мирните станици се во црвено и розово, загадени од воздух во делови од Скопје овие денови е 20 пати над граничните вредности. Како резултат на аерозагадувањето се регистрирани 100 до 120 смртни случаи годишно, соопштија на научната конференција во организација на Центарот за истражување и информирање за животна средина Екосвест од Скопје. Велат краткорочните мерки можат само да го ублажат овој проблем, но не и да го решат. Имат пикови на зголемена смртност, која што на годишно ниво сигурно е околу 1000-1200 смртни случаи кои што се должат само на аерозагадувањето. Че аерозагадувањето учествува со околу 20-25% како причина за срцевиот инфаркт и мозочниот удар, кои што се најчести заболувања од оваа хронична група. Што е многу важно, тоа се болести кои што може да се спречат. Според Драган Георгиев од Институтот за јавно здравје, најголеми и најопасни извори на загадувањето на воздухот се согорувањата во домакинствата и големите депонии. Топилнички објекти кои што исто така имаат напуштени депонии со опасен отпад. Тука би пред се би ја спомнал депонијата на опасниот и токсичен пестицид линдан во дворот на Охис во Скопје, која што е детектирана како жешка точка број 1 во Македонија, која што содржи околу 13.000 тони канцерогена субстанца во градот Скопје. Од сада само повторно побараа градската и централната власт веднаш и без одлагање да спроведат итни мерки кои ќе го намалат загадувањето на воздухот. Да се воведе бесплатен јавен превоз за сите граѓани на Скопје и другите поголеми градови. Веднаш времено да се запрат сите градежни активности, посебно на територијата на градот Скопје. Инаку во Франција, од денеска граѓаните можат да користат бесплатен јавен транспорт, со цел да се намали загадувањето на воздухот.